Dobar den, danaska se nađame vo naseljeno mesto Žilče, opštine Gunovce, da posetime некој од проектите кои беа реализирани во изминатиот период од кога станав градоначалник на општина Гуновце и проекти кои се во тек и проекти кои во наредниот период во тековната година ќе бидат реализирани. Денеска во посета на општина Гуновце исто ни е чест и задоволство што е со нас и пресатот на ВМРО-ДПМНЕ професор доктор Кристијан Мицковски, сите членови на Советот на Община Гуновце, сите граѓани од населено место Жилче и на другите населени места во на територија на Община Гуновце. Исто и на моје задоволство гостен е и градоначалникот на Община Брвеница, да, и пратеникот во Собранието на Република Македонија Александар Велјановски. Како што најавив, сега и се наоѓаме во основното или подрачното училиште во населено место Жилче, каде што беше реализиран проектот реконструкција на вртешниот дел на училиштето и поставување на или замена на постоечкото загревање со нова технологија, односно нови поставување на парно со топлинска пумпа. Во ова измината една година се посветивме посебно на образованието во наобразовниот процес, каде што инвестираме во неколку населени места или поточно во повеќе подрачни училишта во тие населени места, со тоа што да се подигне нивото на образованието за нашите најмали да имаат подобри услови за образование. Од проектите кои беа реализирани во изминатиот период од година и нешто, најголем проект и незначаен проект кој беше реализиран во овој период беше проектот изградба на или обезбедување на чиста и здрава вода за пиење во населените места Жилче и Шемшово. Овој проблем беше деценијски проблем со кој се соочуваа населените места Жилче и Шемшово и моје задоволство е што успеав за овој краток период заедно со администрацијата, заедно со жителите од овие населени места, посебно со јавното комунално предпријатие на Община Гуновце, да успееме сами да го изработаме тој проект, да го реализираме и да обезбедиме чиста и здрава вода за пиење. И мислам дека тоа е историски и суштински проект, кој во иднина ќе продолжиме таквите проекти да ги реализираме и во другите населени места на територија на Община Гуновце. Од проекти позначајни што бевте сведоци самите, беше пуштена градинка во населено место Прељубиште, во која идат нашите најмили и кои има добри услови за децата. Исто имаме проект сега кој ќе почнат во фаза парк во населено место Туденце, оградување на библиотеката во населено место Прељубиште, имаме локален пат во населено место Вратница, кој во тек, исто како што кажав за образованието, тече постапка или е завршена за неколку подрачни училишта во Копанце, Силичино, исто за поставување на топлинска пумпа и за реновирање на вратрешниот дел на училиштата, кој се надевам дека успешно ќе ги завршиме. Не би должил многу. Мислам дека во овој период имаме исто одобрено средства за асфалтирање на патов овој што води во Жилче и во населено место Рате, кој ќе почна за многу брзо од сега да се реализираат. Исто и во населено место Рате ќе започнеме со поставување на делот фекална канализација на делот од селото, каде што на истото ќе биде и поставен или реконструиран патот, кој ќе биде од огромно значење и за жителите на населено место Рате.